Долго најавуваниот и очекуван струен удар граѓаните ги стигна денес. Одлуката на регулаторна комисија цената на струјата ја покачи за не така мали 7,4%. Со оваа одлука, струјата ќе чини околу 5,9 денари за 1 киловат скапа тарифа и 2,9 денари за ефтина тарифа. Математиката покажува дека во просек за сметки од 1500 денари сега би се плаќале уште дополнителни 100 денари повеќе. Они знаат ли што е 7,5%? Изгледа не знаат, само на бројки ги имат. А не се осетили на џепа ништо. За нас, значи, поголема немаштија, уште повеќе да одиме да му пари, повеќе пари да даваме и така. Но народот нема пари, што да прави? Тешко е животот. Одлуката на регулаторна се темели на барањата на ЕВН, ЕЛЕМ и МЕПСО, кои едногласно побараа нагорна корекција на цената поради зголемени трошоци. Државните електрани побараа 10% зголемување на цената на електричната енергија, а преносниот систем МЕПСО пријави зголемени трошоци за околу 70%. За да го амортизира ударот врз џебот на граѓаните, регулаторна одлучи за сега да не се укинува ефтината тарифа, нешто што исто така беше споменувано како можно. Долгорочно, жешкиот костен околу висината на сметките на струјата, регулаторна го префрли во дворот на владата. Владата да размисли за намалување на ДДВ за електрична енергија од 18 на 5% и зголемување на субвенциите за ранливите категории, препорачуваат од регулаторна, откако цените на граѓаните им ја покачија за речиси 8%.